на македонскиот народ против окупаторот за ослободување на земјата. Следниот ден, на 12 октомври, се огласија и партизаните од Кумановскиот одред. Октомври е продолжување на традиции и традиции на македонскиот ослободување на народ. Промотивите во Кумановското на Кумановското Кумановското и Мрендевското знање. Информаторите се социјално и национално ослободување вложени во Българија. Дождлив ден, собрани сме тука, да го честуваме 75 годишнината од првата пушка и почнувањето на постанието за македонската независност. Овој ден е битен за македонската историја, затоа што Република Македонија од овој ден почна да ја формира својата државност, својата држава. Во 91-та година ја добивме Република Македонија и овој ден 1941 година треба да биде подсетник за се тоа што се случуваше во изминатиот период на Република Македонија, како и звезда водилка за идниот период да се случува да сакаме и браните нашите прави на Република Македонија.